5 godina je prošlo od raspada Metalurga, ili evo, 5,5, ajde kažemo kralj 2014. I sad evo ti, Jace Jonovski, treneri u Nemačkoj. Ko bi to mogao da pretpostavi da je neko 2014. stavio kladionici za 5 godina Mirkulovski i Jonovski treneri u Nemačkoj, to bi stvarno, ja ne znam ko bi dao. Kažeš je to, ja ti go napravim budalama. Ama se desi to što desi. Da, dobro, Metalurg, ispričaj mi tvoju priču o Metalurgu. Kako sad gledaš na sve to što se desilo? Ne pričamo o ovome što se desilo na kraju, nego generalno na celu tu eru Metalurga, taj uspon celog tog kluba, projekta. Pa da, točno je, nije počeo me kako klub od predgrade, ja sam od 2002. treta u Metalurg. Počeo me stvarno kao klub od predgrade, so mladi igrači, tukaj bih me mladinsko prvenstvo od 2002. svojih me četvrto mesto, 3-4 igrača odio me tukaj u Metalurg. Metalurg počne od nula создавање екипа од нула со млади играчи, така да беше тоа еден интересен проект. И ете, од кога дојде Лино, и пред Лино имахме титула освоена дупла круна со Јовица Цветковиќ, прва титула на Метолк 2007 година. Така да, но после од како дојде Лино, сите работи се дигна на многу повисоко ниво, многу поголемо ниво. Амбициите порасна, донесовме прави засилувања на прави места, како Дарко Станич, Лугринец, екстра засилување, кај што не дигна на едно високо ниво во Лига Шампиони, така да беше една интересна приказна, но за жал не заврши како што требаше. Да. Како е требало да заврши? Па, мислим, најмалку Final Four. Последната година стварно имавме екипа за респект, може би по-добро таа на Вардар, душа 10 играчи, Борозан, Циндрич, Марсенич, Станич, тука бевме јас, Мојсовски, Атман, стварно екипа Димовски, екипа за респект. Да, Лино е те две лета 2014 успео да поред вас искусни кои сте догурали до два четвртфинала, практично освежи тим са целом једном поставом младих играча. И ако се сетимо и Струге 2014 године тог првог обрачуна са Вардаром, оним Вардаром, ви сте их практично лако добили таму у Струге и то е била најава једне strašne sezone, ali za dva meseca se bukvalno sve srušilo kao kula od karte. Sve puklo, tačno je. Nije, vodovihme Vardar ta dosta lagano na Struga turnir, doduše i oni bija ne toliko spremni kako i ponatamo, pošto беше početak sezona, ima dosta novi igrači, dur se uigra, no sepak, ta utakmu se go navesti krajot na Metalurg, od tada počne problemite i pre toga imaše problemi, се каснеше со плата, па но, после почна незадоволство од играчи, нормално играчи ги требаат пари, ги бараат заслужените пари. Прво си отиде Станич, тука се почна од Станич и после почна тие глупостите со Штрајкови, што според мене не беше убава работа, но се деси тоа што се деси, може би тоа еве ќе остане мене како една црна дамка на кариерата. Било и писмо против Червара, сеќам се, и тако дали, и тако дали. Може, не требаше тоа да биде лично против Червар, требаше да биде зашто нема пари. Тука се постави прашањето. Но сепак се деси тоа што се деси, мене ми е криво за тоа што се случи, можеше и на, може на подобар начин тоа да се заврши, но сепак, така требало да биде и тоа е тоа. Мене искрено ми беше многу жал за таа приказна што заврши така, да се надавам на сите останати во клубот. Kako doživljavaš sada Metalurg? Šta ti Metalurg znači? Mislim, jer kakvu emociju imaš? Ja znam da, dobro, sad i ne znam kakav je red veličina i dugova i svega, a čuo sam da se neke stvari pomeraju u tom pravcu i da nekih najava da će to biti sređeno i tako dalje, tako dalje. Ali evo, sa distance, šta je tebi Metalurg? Pa mene Metalurg ušte mi znači mnogo. Ja si ko gledam na televiziju, navijam za nego kako da sam djel od nego. Не може тоа никој да ми го земе или нешто друго. Јас имам огромни чувства према него и така ќе остане цел живот. Се надевам некојаш ќе се подобра таму работите и ќе биде се подобро. Да.